Наместо парк со 50 годишни дрвја, на ова место треба да никне зграда. Истото ќе се случи 100 метри подалеку. Тука веќе започнале ископите. Со новиот урбанистички план во општина Чаир, помеѓу главната улица Кемал Сейфула и помалите Струмичка и Ресанска, планирани се повеќе нови згради, објаснува Бујар Идризи, член на иницијативниот одбор за промена на ДУП-от во Чаир. Петицијата ја потпишале 600 станари од 7 згради. Деновиве таа беше доставена и до градоначалникот Изет Меджити. Чаирчани бараа да им се вратат парковите и да се избришат зградите. Сите бараме зелено, природа, убавина, а сега се рушат стази, се рушат паркови, се сечат дрва стари по 50 години. Ова ќе биде катастрофа ако се напред. Ќе немаме ни вода, ни струја, ни ништо. Па што ако се случи, што знам ја, мислим да е тоа стварно катастрофа што се дешава. Знаем, петиција правевме и ние се потпишавме и ние сме против тоа и тоа. За градоначалникот на општината Изет Меджити, ова е речиси завршена работа. Планот е донесен во 2006-та, со анкета и јавна дебата која минала без забелешки. Можни измени, вели тој, може да се направат само кај оние парцели кои се уште не им се продадени на инвеститорите. Им дадов можност да заедно да го разгледаме деталниот план и таму кај што навистина сметаат маркиците, заедно да донесеме одлука. Но не за некој кај што се завршени процедурите, бидејќи ја да донесам таква одлука, судот ќе одлучи поинаку. Бидејќи во тој случај, значи, како поигрување или измама на инвеститорите. Но со петицијата за зачувување на парковите во Чаир, за иницијаторот Бујар Идризи почна и притисоците. Деновиве била обиена неговата канцеларија. За Идризи ова е очекувано предупредување. Тој засега не планира да се откаже, бар општинските власти да ги покажат плановите и да престанат да се кријат од своите граѓани. Деталниот урбанистички план за општина Чаир е херметички затворен. Тоа покажува за нетранспарентноста и за мистеријата во целата работа. Пред изборите ни рекоа, ве молиме немој да излезете за да не го политизирате ова и ние не го направивме тоа. И они ни ветеа дека без да се договориме со иницијативниот одбор нема да почнеме со никакви градежни активности. Сега во пред месец и пол на состанокот кој што го имавме, они рекоа дека таму каде што е продадено, таму ќе се гради, за другото може да разговараме. Што тоа значи, ја немам идеја. Нит што е продадено, ник каде е продадено. Ако почне изградбата на зградите, ќе ескалира незадоволството на граѓаните, смета Идризи. Тие и сега се жалат за немањето паркинг места и слабиот притисок на водата, посебно во лето. Сега чаирчани го чекаат одговорот на општинските власти. Се надеваат дека гласот на граѓаните ќе биде посилен од оној на инвеститорите.